Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Со месеци целата јавност гледа деструктивно, неодговорно однесување од страна на ВМРО-ДПМН овде во парламентот. ВМРО-ДПМН безобразно ја злоупотребува ситуацијата со пратеници заболени од ковид и со пратеници кои се во изолација за да ги кочи сите важни процеси и закони за граѓаните. Денес со сигурност немаше да бидеме во таква ситуација ако ВМРО-ДПМН не се противеше и не ги блокираше измените на деловникот за работа на собранието, што можеше да обезбеди работа од далечина на пратениците позитивни на ковид или на оние пратеници кои се во изолација. ВМРО-ДПМН блокира се што е во интерес на граѓаните. Нивните пратеници буквално не влегуваат во салата и не работат она за што граѓаните всушност и ги гласале. Докаде оди, почитувани граѓани, таа нивна деструктивност, зборува и фактот што денеска од ВМРО-ДПМН најавија дека ќе ја блокираат и утрешната седница на која се всушност и барањата за интерпелација на некои министри поднесени токму од ВМРО-ДПМН. Како и информација за актуелните состојби во здравството, исто така поднесена од пратеници на ВМРО-ДПМН. Пратениците на опозицијската ВМРО-ДПМН да не бараат алиби и да нудат оправдувања за нивните блокади, туку редно време е да почнат и да работат во име на граѓаните и во име на државата. Очигледно е, почитувани граѓани, дека огромни се фрустрациите кај Мицковски после 6 изборни порази, огромен е стравот од следниот извесен пораз на есен, па затоа неговите пратеници овде во собранието блокираат буквално се што може да се блокира. Со ВМРО-ДПМН или без нив, реформскиот процес мора да продолжи, но со тоа, со сигурност, ќе продолжат и поразите и на Христија Мицковски, и на ВМРО-ДПМН. Ви благодарам.